Есеј за справување со отпадот во Општина Виница му донесе интернационална школарина на комуналниот инспектор доктор Гоце Ѓоргиев. Аплицирањето на конкурс на Универзитетот Тексас во Арлингтон во Америка му обезбеди двонеделна едукација со врвни експерти од 26 земји во светот и споделување на врвни достигнувања во управувањето со отпад. Имаше пристигнато околу 300 трудови и мојот есеј беше еден од 27-те наградени. Обуката се одржа во градот Тексас на Универзитетот и се состоеше од практичен и теориски дел. Практичниот дел се одржуваше на Универзитетот на Институтот за одржливо управување со отпад, додека практичниот дел се одвиваше на неколку локации, поточно во градот Дејтон и во градот Арлингтон. Колку овие искуства се блиско или далеко од нашето секојдневие кога станува збор за справувањето со отпадот? Ние би продолжиле како општина да го зголемиме, односно да го нашиот процент околу рециклирањето на материјалите кои сега се депонираат на депонијата во село Влески, да можеме да успееме овој процент да го зголемиме. Некои населени места кои се уште не се покриени со организирано собирање на комунален отпад во текот на оваа година и ова да го завршиме. И се надевам дека добар дел од научените искуства некои можеме да бидат имплементирани и овде во Општина Виница. Инаку доктор Ѓоргиев, кој зад себе има уште едно вакво тренинг искуство и од Јапонија, стекнатите знаења во управувањето со отпад ќе ги споделува со своите колеги во Сдруженијето на комунални инспектори како председател, а неговите сограѓани новитети очекуваат и во локални рамки.